Еден сет во оваа пресметка со екипата на Струмица. Индивидуалниот ефект вели дека Арсов има 6 поени, 5 од напад и еден ас, 4 за Багаев, два аса и две акции, два блока Мирашчиев, 3 поени за Гомес, два од напад и еден блок и 2 поена од акција за Задмарт. Кај екипата на Струмица, 4 поени Кристијан Илиев, еден од напад, еден ас и два блока. Сепак, еве, на крајот, штипјани имаат позитива од 2-0. Што вели колективната статистика? Струмичани беа подобри во однос на самите себе кога е нападот во прашање. 12 поени наспроти 8 во првиот сет, има еден блок и еден ас. Тоа се 14 директно освоени поени, до 26 сите други беа грешки на екипата на Штип УГД, 9 од игра и 3 од сервис. Штипјани пак освоија 16 поени од напад, има еден ас и пет блока, што значи 22 директни. И со тој елемент што го прави успешно Штип УГД или го правеше успешно во првиот и во вториот сет од натпреварот, меѓутоа штипјани мора да поработат на грешките, повторно имаат во оваа фаза од натпреварот дури 11 подарени поени, 8 од игра и 3 од сервис, за разлика од само 5 на екипата на Струмица, која има 8 поени од напад, меѓутоа пет блока, 13 директно освоени поени и